Советот на Општина Штип на денешната втора седница го донесе предлог решението за именување председатели и членови на постојните комисии на Советот. Одлуката беше донесена од страна на мнозинството, додека советниците од опозицијата ја напуштија седницата. Бидејќи не им беше прифатено барањето за пропорционална застапеност во комисиите, со образложение дека соодносот на советниците е 12 за СДСМ, а 11 за ВМРО-ДПМН, или разликата е само еден советник за мнозинството. Според статутот, кој што јасно и децидно превидува дека политичките партии кои партиципираат во Советот на Обштината ќе бидат пропорционално застапени во вкупниот број на членови на сите комисии. Според овој статут и според овој член, кој што точно предвидува како треба да имаме учество како советничка група во работењето на комисиите, дефинитивно се констатира дека е грубо прекршен статутот за работа со оглед на тоа што не сме пропорционално застапени во работењето на комисиите. Затоа одлучивме да не учествуваме во носење на одлуки на Совет, кои што значат грубо кршење на статутот. Председателот на Советот на Општина Штип Јане Миланов забележа дека во донесувањето на денешните одлуки, а конкретно за именување на председатели и членови на комисиите, немаше ништо спорно во делот на почитувањето на процедурата, деловникот и статутот на Обштината. Меѓутоа, изборот беше нивни, легитимен, Советот мора да работи со или без некого. Впрочем, тоа не е ситуација која што и не е видена во предходниот мандат на Советот, во предходниот Совет. Ние во повеќе прилики користиме ситуација да ја напуштаме седница кога сметаме дека одлуките што се носат не се во склад со оно што значи деловник, закон и така натаму. На денешната седница беше побарано и да се изјасни антикорупцијската комисија за одредени советници дали имаат судири на интереси, бидејќи истовремено се и директори или членови на управни и надзорни одбори во државни институции. Советниците го прифатија и предлогот на Министерството за труд и социјална политика за именување на нови членови на управните одбори на детските градинки Астибо и Вера Циривери Трена.